Добродојдовте во моето ново видео. Значи, ќе кажам како се почна оваа работава со спортот. Јас, нели, сакав многу шах. И сега помина едно време, и јас активно играв шах на компјутер во 2016 година кај мене у Скопје. Па после бев цело време со шахот и на компјутер у мојата соба ми беше отворен шахот, бев 2017, беше 2017 година, тогаш, да, тогаш беше 2017 година. После дојдовме тука во Австралија, 2018. Не, во Австралија дојдовме овде 2017 на 8 јуни, ноќта, 3:30, 4:30 наутро. И, значи, после играв шах во мојата соба во првата куќа во 2018, цела година, значи. После една година не, па 2020 година повторно играв шах. Бев со шахот цел време на масата, го ставав шахот во куќа, во дома, овде, на масата го ставав на масата, играв сам со себе шах и ги завршував партиите. 2021 не, 2022 шах беше повторно. Беше шах повторно, значи, играв шах, имав еден голем шах, кафеав, многу голем. Ама тој не беше професионален. Професионалните се со букви и со броеви. А тој беше многу голем и не беше професионален, ама јас пак најмногу, најмногу, најмногу го сакав. И јас го сакав тој, и јас го сакав тој шах најмногу. После 2020, толку беше. Значи, до 2022 најмногу. 2024 уште беше шахот, кажував, многу сакам шах, секој ден го мислев шахот. Кажував, јас сум шахист, јас сум царот на шахистите за секогаш. И тоа беше тоа. И тоа беше тоа, значи, беше 2024, па 2025, исто шах беше, па сега и 2026 ќе биде шах. И, значи, како почна? Почна со шахот. Нели, јас многу сакам шах, многу сакам шах. Го мислев тоа, го мислев шахот и слушнав дека тој што сакал тој спорт најмногу, на пример, кошарката може да се каже, он оди со баскет во купатило да се бања и да го гледа баскетот и да мисли на кошарката, на играњето кошарка и да му биде најубаво, најмногу да ужива, најмногу да му биде најубаво и да ужива максимално и повеќе од максимално и да ужива уште повеќе од најмногу и да му биде најубаво и да биде најсреќен. И сега, јас го земав шахот и кога бев, пред тоа, значи, не кажав пред тоа, значи, пред тоа, тука се шетав по патов и кога ќе ми дојдеше шахот во умот, ја вака ја стискав, вака ова ракава, вака стискав и кажував: „А, не, не, јас најмногу сакам шах, најмногу сакам шах.“ Најсилно и повеќе од најсилно сакам шах, за секогаш. И кажував, го мислев шахот и се стиска вака, раката ја стискав, стискав, покажувајќи колку ја сакам шах да играм и колку го сакам шахот. Најмногу и повеќе, најмногу, јас имам царска круна за шахот, јас сум царот на шахистите. Значи, тоа беше секоја ноќ овде, на овој пат. Секоја ноќ беше така, секоја вечер. Слушав некоја мелодија на телефон без слушалици, вака на телефонот го ставав на уво. Значи, слушав мелодија, некогаш некоја песна, така, имаше нормално и песни слушав, ама слушав нешто што е посебно, нешто специјално, тие што се, не знам како се вика, да, песни слушав. И сега, цело време вака кажав тука, овде кога бев, овде кога бев, овде се вртев, тука одев нааму и кажував, Тука бев, и секоја вечер кажав, и таа една жена, ми дојде една жена, една жена ми дојде во умот и ми рече, јас се стискав вака, вака, ти реков вака, мислев на шахот, слушав музика и вака си па, вака, силно, силно ја стискав раката, стискав раката најсилно. И таа жена ми кажа, вика, посилно, вика, Марио, посилно, Марио, шахот е тоа, посилно, посилно, Марио, уште посилно, Марио, најако. Марио, така најако. И уште повеќе. И сега, еднаш, една вечер беше, па си кажував, така секојаш правев, стискав вака, вака, раката, стискав, стискав. И кога одев натаму. Значи, а еден ден реков, овде беше вечер и доаѓав ваму на овој пат, овој пат и реков, шо ме јас, викам, да стискам толку силно раката и толку многу и најако и најмногу. Вика, шо ме јас да стискам, ај вака ќе направам. По овој пат одев овде. И реков, ај вака да направам. Така направив. И знаеш што ми се кажа? Вели, што направи така, вика, ти се, вика, и ја направив така и ми рече еден глас, вика, царот на шахистите си ти. И ја реков, не сакам да бидам цар на шахистите, не сакам. Ја сакам да бидам премногу силен шахист. Не да бидам царот. Ама бидејќи не знаев дека царот значи токму затоа што е цар тој, тој најмногу тоа го сака и го препорачува на сите да го прават, да го мислат, да му веруваат, да мислат на тоа, само тоа и ништо повеќе за секогаш. Мисли го тоа, тоа е. И сега така си реков, и така си реков, и реков, што ме јас толку силно да стискам раката да добијам пускавци. А добив три пускавци добив. И после реков, не, не, не сум царот, не сум царот. И отидов да се избаѓам една вечер. Бев горе, на ова куќа на скали, горе бев да се избаѓам. И си реков, ќе си го земам шахот, да го гледам, да уживам. Да го гледам и да уживам и да живеам вечно најубаво и најсреќно. И го земав шахот, тука го ставив во купатилото кај што се бањам. И го гледав шахот и јас се бањав, се бањав и тука беше тој глас, не знам, тој професионалец или експерт, не знам. Тоа и ми рече као, рече, вика, кажи, вика, кажи. Рече, вика, кажи дека си царот на шахистите, царот на шахистите си, така, кажи, вика, кажи дека си царот на шахистите за секогаш. И реков, не, не, не. И после не можев да издржам и реков, добро, ајде, царот на шахистите сум за секогаш. Абе, вие не знаете колку убаво ми беше, колку силно и најубаво и најсреќно чувство добив. И после заврши со бајање, го земав шахот, го ставив на кревет и после излегов од бањата, завршив со бајање, излегов овде надвор, на пред вратава, на пред вратава што е на столица има. Не бев седнат на столица, бев на нешто друго седнат и сега и ми си реков, леле, викам, јас сум царот на шахистите, леле, прв пат у живот, леле, јас сум царот, леле, јас сум царот на шахистите, леле, леле, јас сум царот на шахистите и некако убаво се чувствував, многу големо чувство, царско чувство, најголемо, најубаво, најсилно чувство. И си реков, и тоа беше. И после И тоа беше, и си влегов дома и после си направив круна, знам круна да си направам јас. И после тоа беше што беше, шах, шах, шах. Па после беше цртање. Видов на, викам, сакам да цртам многу и ги гледав боите. Ги гледав боите, реков, леле, многу сакам јас да цртам. И реков, не е шах, цртање е. Па после ми се кажа математика дека е, па дека е, па се кажа цртање и боење дека е, па после кажа нешто друго, па пливање кажа после, па јас сакам само една работа да спортувам и да бидам цар, и да бидам цар на тој спорт и и друго, секогаш, засекогаш, само тоа. Само на еден спорт или друго. Друго ми се математика, читање, фотографирање, тие работи. И сега, беше шо беше, шах, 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 најмногу сакам шах. И после беше таа, беше шахот и после нешто друго се случи, као, еден ден станав, овде во дневната спијам, овде еден ден станав и не реков шах. А секоја ноќ легнувам, секоја ноќ легнував со шахот и спиев со шахот, секоја ноќ, секоја вечер, секоја ноќ, секоја ноќ. И, значи, јас бев со шахот секоја ноќ и спиев со него и кажував шах пред спиење навечер и после кога станував наутро кажував шах, секој ден, секој утро. И секој утро кажував. И ми беше најубаво, бев најсреќен. И го мислев шахот, секој ден кога ќе станав овде, одев по улицата и го мислев шахот. И слушав некои мелодии таму, некои песни слушав. Па после беше нешто друго и почна да ми се менува. А така еден ден станав без да го кажам шахот, станав и не кажав шах кога станав. И после као мојот цар ме искара, царот на шахистите, вика, ем не рече шах кога стана, ем почна, ем ништо. Значи, као почна да слушаш нешто, да гледаш што е поврзано со ликовната уметност, вели. Вика, ти дали знаеш што правиш, вика. Вика, дали ти знаеш што правиш, вели. Ти не знаеш што правиш, вика, само шах, само шах, знаеш, само шах. Така беше еден мојот цар и вика, само, вика, мисли го шахот. Така одев, од време на време ми кажуваше мојот цар, вика, мисли го шахот, чувствувај го шахот, само тоа, мисли го шахот, мисли го шахот. Мисли го шахот, мисли го шахот и така беше. И јас го мислев шахот и така беше секоја ноќ, па секој ден и секоја ноќ. И после ми се почна да ми се менуваат. Сега, на пример, во среда, сега е среда и ти кажуваш, ај ќе продолжам.